Здраво, дечки! Аз съм Деки и ќе бидам вашиот водител на овој подкаст со име Save Our Children, кој е во соработка со Радио МОВ. Прво нешто што сакам да кажам е тоа да се заблагодарам на Радио МОВ, што ни ја овозможуваат оваа платформа за да разговараме ние како LGBT заедница за нашите проблеми, за нашите среќни моменти, убави моменти, работи што сметаме дека треба да ги разговараме. И било што друго, се благодарам бидејќи знаеме дека ова наше општество малце контроверзно кога ќе се спомне LGBT и слични теми, и медиумите некако ги избегнуваат овие теми. Па така уште еднаш благодарам што ни ја пруживте оваа платформа. Исто друго, што ни овозможува Радио МОВ е оваа прекрасно студио, тука вие да може да ме слушате, овој мој прекрасен глас да може да го слушате чисто и убаво. Исто така ни го овозможуваат и Пеце, поздрав Пеце, со неговите едитинг способности и неговата позитивна енергија. И, of course, тука сум и јас, шо много ми јас на ова подкаст. Јас ќе ви бивам вашиот водител, ќе лафам јас тука, ќе лафам за I don't know what, ќе видиме, ќе одлучиме заедно. Оваа епизода е спремна, ама за следните ќе видиме. Исто, јас сум задолжен за контентот, значи за тоа шо ќе лафаме, ама пак ќе кажам, сакам ова заедно да го правиме, заедно да одлучваме за тоа што ќе разговараме, заедно да одлучваме тоа што е битно моментално да лафме, поврзано со LGBT, of course. Ама и не мора да е поврзано со LGBT. Не мора цело време да ги разговараме овие теми. Било што, нели, секако сме ние и луѓе и надвор од нашата сексуалност и родов идентитет, па си имаме и други муабети, што може би ќе сакаме да ги разговараме. Друго, малце плаг, заследате го профилот на подкастот на Инстаграм, сега само на Инстаграм, значи at Save Our Children Podcast, значи сите зборчени одделени со долна црта, please follow, таму може да комуницирате со мене, да предложувате ваши идеи, да ми давате критики, конструктивни, of course, ако не, I'm not afraid to use the block button, so be careful. И може предлози да давате, било шо, значи, ако ви треба некогаш другар, јас сум тука, и да разговарате за тоа што ви тежи на душа, особено за LGBT теми. А исто така, на друго место кај што може да ме добиете е на мојот приватен Инстаграм. Па така, да видите со овој убав глас оди и убаво лице, значи може да ме видите и на @slamkovd, на Инстаграм. Па исто и таму може да ми пишете. Again, I'm not afraid to use the block button, so... And... Yeah, that's it за почеток како introduction. So, strap on, no pun intended, and let's talk about all the gay shit. И сега ќе продолжиме со... On this episode of... Имаме и таква секција. Значи, on this episode of Save Our Children ќе разговараме за... Прво, ќе имаме, иако во беше introduction, прво за самиот подкаст. Сега ќе имаме и мал вовет за тоа која била мојата инспирација за овој подкаст. И што сакам да постигнеме со тоа, што ќе има на него во иднина и такви ствари. После иде као главниот дел, не знам, би кажал. А тоа е... coming out и coming to terms, да си, како јас сум се помирал со моите чувства, ќе го споделам моето искуство. И на крај имам една секција која што сакам да се повторува секој епизода, тоа е taking down a homophobic argument, или ќе се оборуваме хомофобичен аргумент заедно. Тоест јас ќе се оборувам, па вие може после да додавате работи, па јас ќе повторам следната епизода. И тоа би било тоа од оваа епизода. И за следните епизоди ќе видиме после. И понатаму, of course. Значи, ништо не е... Како беше тоа? Ништо не е зацртано на зид. Како беше тоа? Не знам. Изгравирано на зид.
or whatever, something. I don't know. Нямам връзка, продължуваме по-натаму. Нищо не е, не е, не е final. Ох, конечно. Thank you. Thank you. Thank you, сам на себе си кажах. Окей, окей. Ама ми го спомнаме, като бех на обуката за подкасти на Радио Мов. Го спомнаме, тоа нищо не е изгравирано на дзид, така нещо, не знам, беше. Не знам. Ама си викам, аха, интересна фраза и я забравих. Ама няма връзка. Идемо далее, идемо далее. Е сега, първо нещо, с кое ще ги започнем по-натомощния отдел е тоа, да ви обяснам, що ми беше инспирацията, за да го започнем овой подкаст и како дойдех до тука, до Радио Мов, що е дешавката, що се дешава, како стигнах до тука. И па, що беше инспирацията, или т.е. що ми е още инспирацията, се започна со моите чувства и аз да сакам да направам нещо за нашата заедница, т.е. за LGBT заедницата. Бидеки аз лично се осекам дека не се осекя таа заедница, технички како да нема сплотеност меѓу нас, како да нема како да не, барем јас се осекам така, пак и повторам, како да не сме тука едни за други. Значи кога јас ги имам овие некои чувства поврзани со LGBT, си мислам дека сум сам, не знам кај да одам да се обратам некое централно место, да кажам, не знам, кај што знам дека таму ќе одам, таму ќе ме разберат, таму ќе најдам луѓе како мене. Не знам, ми фали некое такво место, дали виртуелно или физичко, небитно. Значи, се тргна од тоа чувство дека ми фали нешто такво и сакав да јас да створам некое такво место за нас. И неколку идеи ми се вртаа низ главата. Значи, прво беше ја вкор за направо некој Instagram профил. Почнаме од таму. Instagram профил, of course, поврзано со LGBT теми, нешто постови што gay news, something, пак некое место кај што ќе може да се собериме, кај што ќе може да разговараме, group chats, да се поддржуваме, safe space генерално за нас. После секако ми текна и да бидам јутубер, ама мислам оти вовеќе на сите нима текнал низ животот да бидме јутубери, ама се откажах брзо от таа идеја, оти не знам. тоа изгледа на многу работа. И после некак навлезех во некој активист момент. Сакав да се обратам, не знам, до организациите тука. Истражувах малце повеќе за кои се LGBT организации тука во Македонија. Кои се тие што прават. Бидејќи има многу идеи, а немам многу ресурси, така јас заедно со моите пријатели не можеме многу да направиме. Значи, и мислев дека нели организациите ќе бидат тука за да не ги пружат нивните ресурси. Но искуството кое што сум го имал со нив, иако е многу лимитирачко, значи многу малце и тоа ќе кажам, не дека ова е така, значи ова е моје лично искуство, малце што го имам со нив, некако не ме мотивира да продолжим со нив, да му ги предложим моите идеи, некако енергијата беше на ниско ниво со нив и не знам, така не се почувствував убаво и не знам, може да ви споделим едно искуство, тоа беше сега скоро имаше протест, не беше протест, беше собиранка на 10 луѓе, тоа ги кажам. И прво нешто што забележих е јас протестот видех дека ќе се одржаваше во понеделник, а јас видев во недела. Значи во недела на ручек и бев као, еј, треба ли да одиме тука, ајде да се обереме, не знам што, не знам как. Почнам да му праќам ова стори на моите пријатели, на LGBT пријатели што ги имам. Но секако и тие не се мотивирани и поради x други причини не сега да присуствуваат. И прво нешто што ми падна во очи е тоа што немаше никаква промоција за тој настан.
како што кажав, прво нешто што бе прв пат се објави во недела, ако не се лажам, а во понеделник протестот, и тоа е, мислам, малце време за да се ние собериме, да се промовира самата идеја и зошто треба да одиме. И друго, окей, помина тоа, јас се одлучев, ќе одам и си земав и слободно време од работа, јас сет мотивиран, одиме да протестираме, одиме да си го покажеме гласот, дека сме тука сме, си облеков и блуза, значи блузата сега што моментално ја носам, значи на неа пише Shade never made anybody less gay. If, ако сте Taylor Swift фен и ако сте дел од LGBT заедницата, сигурно ја знаете песната You Need to Calm Down. Ако не ја знаете, треба да слушнете. И овоа е лирик от таа песна. И јас сад возбудан, значи блузата облечен, значи excited сум да му ја покажем блузата и да одиме нешто да направиме. И одам јас на протестот, пак кажем собиранка, тео тоа ес. И одам и гледам многу малце луѓе, значи многу малце луѓе. И луѓето од организациите, значи, не знам, тие што работат таму оствари, тие беа луѓето. А јас мислам дека на тој протест треба да има луѓе надвор од организациите. Тоа е побитно, а не само луѓето што работат таму. Окей, небитно. И јас одам таму и сад возбуден, леле, ајде протест, леле. И одам и јас се отворам така, носев јакна. И се отворам и викам, тука сум таму, знаеш, на луѓето што беа таму и сите му погледнаат така чудно. И некако лоша, негативна енергија ми дадеа, како да му осудуваат. И си бех као, окей, нели тука треба да бидеме, да имаме енергија, да бидеме, да се поддржиме, да ми, не знам, очекував некој да ми каже, ей, кул блуза, браво, знаеш, си дошол тука да се покажеш, да се бориш за твоите права, ама никој ништо не ми каже. И на крај, никој ништо, значи, како да ме изигнорира, така ме погледнаа чудно, и јас се приближив кон еден дечко што од организацијата не го знам, ама има комуницирано на социјалните мрежи, и му реков, значи, јас му реков, е, види ми ја блузата, знаеш, прочити тука што пише, и така погледна горе-доле и као, ми се насмеа, и јас тука почнав нешто му обет, као Taylor Swift, ја знаеш, не знам шо, бла-бла. Небитно, окей, помина тоа, окей, си викам, ајде, нема врска. Не мора сега јас тука да бидам као, вау, ајде, центар на внимание, или не знам шо, после некој такви мисли почне да ми викам, нема врска, ајде, окей, помина. После кога ги видав транспарентите, така се викат тие на македонски, така, транспарентите, многу лоши. Знам, ме викна таму членот кој што разговарав на социјалните мрежи да правам транспаренти, ама јас бидејќи сум на работа и не можев многу време да одвојам, само можев да дојдам на протестот, ама сепак очекував нешто повеќе. Значи тоа беше како 5 минути некој да иземал да ги направил тие транспарентите. Окей, помина и тоа, се помирив и со тоа. После гледам, значи се уште нема многу луѓе, само луѓето од организациите, никој, јас мислам дека само јас бев како човек што дојде онака, виде и дојде. Друго, никаде, значи протестот беше за unsolved cases, т.е. на македонски тоа би било неразрешени случаи поврзани со LGBT луѓе. И како, т.е. ова бе еден случај конкретно беше поттик за овој протест. Тоа беше случајот со кога го нападна LGBT центарот тука во Скопје пред 7 години, ако не се лажам. Значи, овие информации треба дабл чек да се направат. Значи, ова тука сега рандом го кажувам. Не ми беше планирано. И од јавното обвинителство организациите добиле како известување дека нема доволно техничка, тоест полицијата нема доволно техничка способност да ги најде сторителите на делото, а има снимка од како луѓе фрлат
ствари на, на, на джамовите, значи ги кършат. И не знам що повече от това треба. Значи се гледа лице, се гледа се. И той отговор от явното обвинителство беше да мейн, нали, главният подтик за протестот. Значи, протест повързано со LGBT. Така, транспарентите никъде немаше спомнато нещо LGBT. Само един транспарент докъде е, значи по нещо по-генерично нямам видено, или някои такви генерички работи, никъде нищо не е спомнато с LGBT, нити некое знаме донесено, Rainbow Flag нема, Trans Flag нема, нищо такво нема, да кажеме дека, ей, ние тук протестираме за LGBT. Така, окей, и овоа, го, му го реков на, на тия луѓе тамо, беше и той Кочо, така, мислам дека, Кочо something, а, не знам, и аз го I brought up this issue според мене и му реков кај се транспарентите, кај се кај е било шо нещо што ќе покаже дека ние тука протестираме за LGBT, освен мојата блуза, веку. Значи немаше ништо друго. И, и овој Кочо вика, а ми ке знаат, ке знаат луѓето, сите ме знаат мене. Као јас сум како Walking Rainbow. Јас се викам, јас се двајте знам, викам. Не знам тоа, и сите се насмејаа на тоа. Тоа не е смешно, тоа е тажно. Тие треба, луѓето треба да се запитат во тој момент што правиме ние. Кога јас како член на заедницата идум со некој ишу, што мислам дека е, и го покренувам тоа ишу кон вас и вие мене ме исмејувате. Као, ха-ха, Walking Rainbow. Да, нема, нема врска, не се секири. Како да не се секирам? Значи, тука сме да се покажеме от сме тука. Протестираме за, за некоја се цел, за цел за LGBT нерешени, нерешени кейсес. Ама ништо од LGBT не видов таму. И исто така тоа беше Red Flag, што така ми се изнасмеја. Друго, ама имаше една позитива, а тоа при, не знам, при крај дојде едно друго дете, кое што се уште сме во контакт, и детето дојде со транспарент, конечно транспарент, некој со виножито нешто исцртано, направено, гей, лесбиен, пише нешто на него, гей, лесбиен rights, и аз бех као, yes, конечно некој нешто, и... И, и почнахме да разговараме со, со ова дете и тој исто ги покрена истите concerns, како што и јас ги имам, исто се осеќа и тој. И не знам, the overall vibe на, на целиот протест беше многу негативно, значи како да ме судија тамо, значи јас еден момент имаше една жена од дел шо од протестот, држаше еден од тие транспарентите и ми рече, ај држи го ти. И аз сакав блузата да, да си ја покажем, оти баш во тој момент слика, пуста, и баш и Радио Мов беше таму присутен од медиуми. И викам, не, знаеш, сакам да си ја покажем блузата. И ми ги преврте очите. И викам, окей. Знаеш, јас тоа го кажав као со возбуда, е, сакам блуза да се покажам, знаеш, горцо ме, гей, пише на неа, виножито има. И она ми ги преврте очите, ах, ајде, нема врска, нешто така, во таа смисла. И... Така нешто, баш на, на, на тоа место кај што треба да има поддршка и сплотеност, немаше, за жал. И... Значи, пак ќе потенцирам ова од моето многу лимитирачко искуство со овие организации. Јас сакам да бидат подобри. И сакам да помогнам да бидат подобри. Ама сакам, не знам, и тие да, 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 не, ме, да не ми се смеат кога ќе
кога ќе му кажам за одреден проблем кој што мислам дека е проблем. Како дојдовме до тука? Мислам, ова не ми беше планирано да го кажувам, ама ето, го кажах. Ако вие имате позитивни искуства со... Значи, ја знам дека LGBT организациите тука прават многу. Знам дека имам и планирано епизода за да разговараме за се што имат направено до сега LGBT организациите и се што нудат сега моментално, што е многу добро. Значи, знам дека тие работат, само ова беше мое искуство лично, што не ми се допагаше и што ме отргна од тој активистички пат, да кажам. А мислам дека дел од работата на тие организации треба е да мотивираат луѓе да се придружуваат, да се борат и да бидат лидери. Да, тоа, I don't know. Така да, ова сака да кажемо дека ако вие имате некои искуства што сакате да ги споделите со LGBT организациите, please пишете ми ги на профилот на Instagram. Значи, позитивни и негативни нема врска. Ке ги споделам кога ќе биде епизодата за нив. И така. Окей, дечки, тука многу избегаме од тоа што сакав да го кажам првично. Со чукањето тука, окей, Петце, окей, нема да чукам. Да, многу избегаме од темата со која што требаше да лафам, ама ето ви споделих едно мое искуство со LGBT организациите тука во Македонија и еден протест на кој што бев. И ова ви го кажувах за која е мојата инспирација за да се навратиме сега. Која е мојата инспирација за овој подкаст? И ви набројав три мои идеи до сега кои што ги имав. Едната беше инста профил, другата беше јутубер и другата беше да се придружам кон организациите. Но ете, ви раскажав приказна зошто се оттргнав от тој пат. Не целосно секако, току бев discouraged да to pursue it. Не знам, леле, се извинувам за тие што не разбират англиски. Знам, сега го слушам тато како ми, леле, многу англиски зборови, леле, многу англиски зборови. А знам, ама тоа е што да правам. Да, дефинитивно. И... Ама, подкаст не ми дојде на ум, не знам зошто. Иако слушам подкасти во слободно време, ама не ми дојде на ум ето подкаст. I don't know, не знам, може би дека го осеќав далеко од тоа што јас можам да го направам. Ама, ето тука сме. И сега како дојде до тоа да имам со Радио Мов? Па, пред неколку месеци, или еден месец, на крајот на октомври, имав така еден момент на, т.е. период на, што би рекле, existential crisis, знаеш... All the fun things. Као си мислев, леле, кој е мојот трак тука на планетата Земја? Што сакам јас да бидам за 5 години? Што сакам да бидам за 10 години? Кој сум јас сега? Што правам во животот? Не знам, сите тие мисли, што секако необово ми влијаја врз моето психичко стање, да кажем. И... Ама мислам, оте сите во одреден момент ги ме тие мисли и е окей. Ама, ето, тие денем не бех така нешто посебно расположен и овие мисли ме тепа. И си реков една ден, као, малце пауза сакам од овие мисли и шо направив? Како секој нормален човек, си купив вино, си пуштив музика, уклучив лаптопот и на Facebook скролам да се дистракнам, така, како секој нормален човек. И додека скролов на Facebook, ми излезе реклама од Радио Мов, оглас со ствари, за подкаст. И си викам са јас во умот, си мислам, окей, дали имам искуство со подкаст? Не. Дали
имам искуство со public speaking? Не. Дали имам искуство со некое радио шоу, некојаш да сум бил гостен или не дај Боже водител? Не. Дали имам искуство со content creation? Не. Дали сакам да се пријавам на ова? Да. И бев као, let's go. И пополнив анкетата, беше као алијас да се дадам или име за кое што сакаме да се обраќаме и што би се разговарало. И пишав јас LGBT ствари, I don't know, опишав некои идеи кои што ги имав и се уште ги имам. И бев као, submit, okay, let's go, let's do this. И one thing led to another, после ме повика за како на обука, thank you. Како обука имавме на ден, значи има повеќе подкасти и сега сум тука. Сега сум тука, водител на подкаст за LGBT ствари. не знам. It's all good, I think. And сега ќе продолжиме добро. Ќе продолжиме добро понатаму низ епизодата. И сега сакам да ви кажам за тоа што би очекувале од овој подкаст. А што би очекувале? Не знам. LGBT работи, очекувајте. Очекувајте all the gay shit. И не знам, имам јас, пак ќе кажам, имам неколку идеи, сега не сакам да ги спојлнам, ама секако сум отворен за ваши предлози. Please, заследејте го, please, профилот на Инстаграм. Save Our Children подкаст, со одделено со одолни црти. Сигурно кај што ќе биде објавено, ќе биде и напишано, забележите убаво. И друго е сега, кога сме веќе на името на подкастот, може да ви кажам за како дојдев до името на овој подкаст, тоа е Save Our Children, или да преведам тато, да ги спасиме нашите деца. Е сега, прво, шо почнах со the basic имиња, you know, gay talks, LGBT talks, fruity talks, queer podcast, queer talks, I don't know, сите овие, шо, фала богу, треба да ми поминат низ главата, ама ми беа basic много и бев као не, можеш по-добро. И после, правейки research за имиња, видов ресерчнував LGBT slangs и едно што ми излезе е што I found it interesting, backdoor bandit. И бев као, окей. Ми се аресе, ама викам, ама во добро викам, многу насочено е сега, многу ептен за сексуалност и за мажи. А не сакам да го даве тој, нели името да го даве тој вајб, туку сакам да биде за цела LGBT заедница, за сексуално, за родов идентитет, за се да зборуваме. И ја напуштив и таа идеја, иако е многу фани, според мене. И сега веќе тука, не знам, ми беше навеено да нешто во името да има фрути, не знам зошто. И неколку идеи што ми дојдоа беа Fruity Talks, мислам да ја спомнава, Fruit Ball, не знам зошто, ама и так Fruity to me. Ау, да, леле, може. Fruit Balls. Не. И так Fruity to me, као play on words на так Dirty to me, ама и овие ги дропнах, не ми се ареса. И после отидах на нешто по-контроверзно. Почнах да размислувам нешто по-контроверзно и си викам, окей, окей, шо сега, нешто да ги изнервирам хомофобите, викам. И си викам, окей, ми дојдеа две имиња на ум, The Agenda и Save Our Children. Мислам, оти вие сите кои што се делали LGBT страница, секако ги имате слушано на овие аргументи, ки кажем, не знам.
Всеки го имате слушано. И сакав малци to stick it up to them. И зашто се одочив for save our children? Па повеќе ова ми оди на to take back the narrative. Оти тие цело време не викат, ајде ги оставете ги децата на двор од овоа, бла бла бла, не знам шо. И сега се викам, ама доколку тие деца видат дека има луѓе како нив, и дека видат дека гей is okay, или транс is okay, и дека non-binary is okay, тогаш може би стварно ќе спасиме некои деца. Значи тогаш стварно, може би овој подкаст стварно ќе спаси некоје дете. Од да се чувствува само и од, или од осамено или потиснато. И затоа на крај се одлучив за Save Our Children, бидејќи I want to take the narrative back. И така, тоа е името, Save Our Children, спасете ги нашите деца во превод. И I hope you like it, ако не, не ви саресе, ништо, нека живеете, да. Блок, unfollow, thank you very much, мило ми беше. Предлози за имиња не зима. Окей, ова беше the general intro. Малце се изморих сега, увеќе пола сат сум лафил, слушам, куте да не ги усетих, да куте тие минути. Е сега, ќе продолжиме со... My coming out, I don't know. Ќе продолжиме со... Јас ќе ви кажу моите чувства, или пак тропко, не ќе ви кажу моите чувства, како јас сум се помирил со нив, шо, како сум се чувствувал, како моите родители изреагирали на тоа, како моите пријатели, и is the whole shebang. И сега прво ќе кажам зошто сакам во да окажувам. Па прво, може би некој ќе се пронајде во ова моето, што јас ќе окажувам. И овие одлуки што ќе ви ги споделам и чувства, може би ќе помогнат на, да вие донесете некоја одлука за вашиот coming out. Или општо некоја одлука, се надевам. И ќе ми биде мило ако е така. Исто така да го споделам во за да не се усекме сами. Значи, не може да го опишем чувството, баш имахме со една другарка, која исто дел од LGBT заедница, значи имахме момент која видиме оти колку се разбираме ние двојцата со нашите проблеми. Значи, тоа момент никој пат нема да забравам и ми беше многу убаво, иако моментот на нас не беше тажен и плакахме тогаш во тој момент, ама многу убаво ми беше и сакам тоа искуство да ви го дадам и на вас, надежно. Се надевам. И исто така многу битно што јас сметам тоа е многу битно е да охрабрам повеќе луѓе истото да го направат, истото да to come out. Баш пред овоа имаме разговор со Пеце за како баш некој тој имал предрасоти за LGBT заедницата, како и повеќето луѓе. И запознал некој маж што е гей и што му ги скршил сите предрасуди кои биле. И јас ова го имам кажувано и тука ќе повторам дека е многу битно да си бидеме своји, да си бидеме тие што тоа што сме. Оти за жал, ние сме тие што ќе треба да си ги собориме стигмите за нас. Не треба да е така, не треба да има стигми, не треба ништо да собориме, ама тоа е. Тоа е шо е, тоа е реалноста, мора да се помириме со неа, мора да се бориме и да одиме напред и да не се срамиме од тоа што сме. Така? Така. Thank you. Е сега, поделено ми е на секции, ова моето coming out. Прво ќе ви кажувам за моите први чувства, како ми дојдеа тие први мои чувства. Па после ќе ви кажувам за еден период на confusion, кога бех збунет и не знаев шо сум, кој сум и шо ми се дешава. После ќе ви кажувам кога конечно се помирих со чувствата и помина тој период на confusion. И после секако следува на coming out на моите родители и на моите најблиски, пријатели, роднини и
сите други и како нивните реакции, како биле нивните реакции, како влијале врз мене, кои биле моите чувства, што сум си мислил во тие моменти, што мислам сега. И после имам тука напишено една секција being happy. После се дуе тоа да ви кажувам за како се осеќам оти сум најисполнет што сум бил до сега во животот. И на крај една ретроспектива, значи ова се дешава е во овој долг период, значи овие фази се долг период. И сега ќе ви кажам сега, после сето тоа поминано, што мислам јас за сите тие фази што сум ги поминал. И дали нешто плюс сум дознаел од тогаш и така. Овој така ми е како catchphrase, така ли беше? Мислам оти не знам колку пата ја го кажах. Ама окей. Bear with me, please. Прв пат ми да водам подкаст. Не знам што правам. Thank you. Ајде, сега почнуме. Strap on. Again, no pun intended. И идемо. Е, сега. Моите први чувства. Моите први чувства са да си имам прилично скоро, ако кажах оти во долг период. Долг период е. Ама разговарајќи со мои пријатели, од што се исто дел LGBT заедницата, не е многу долг период. Моите први чувства се појавија пред една и пол година, значи тоа беше 2020 за време на карантин. И деки така во јули 2020 дома досадно мое си седе. И значи префес, јас мислех дека сум хетеросексуалец 21 година од мојот живот. Ја, sad, I know. Ама никогаш до тој момент, значи јас не помислив, аха, овиде го, ај, кјо дам јас ки излезам со овој маш, или нешто така. Или да гледам гей порно, не. Не знам, не. Нема ми се десено. И бех као, pretty sure, оти сум хетеросексуалец. Иако бех отворен за LGBT, значи никогаш нема, не сум имал предрасуди и сите ги сакав и ги поштовах и ми беше мило кога ќе видах некои што си е свој, of course. Ама сум бил експознан, значи, на такви работи, ама не ми помислих оти, еј, може би сум јас или нешто такви чувства да ми дојдат. И 2020 деки јули, крај на јули. Соберен е така, карантин беше соберен, не знам, може би не треба да кажам. Во некај меѓу нас. Ама беме соберени и така, не знам, може би 5 души, друштво. И едно машко то друштво. Значи са седеме, пиме, значи како секој нормална собиранка, значи ништо посебно не са да си. И јас го видов, мислам, тоа дете, се знаев јас со него уште предходно, значи не беме другари, имаме историја, се тоа не таква историја, ама историја имаме, значи другари, дружење, пиенки многу позади нас. И сега ништо специјално не се да си оваа вечер, ама едноставно јас сакам да излезам со него. Значи седах и си кажах јас сакам да излезам со него. И бех као, окей, you're gonna do that. И половечно го направих тоа. Не биде целосно. И шо направих? Баш се погоди да снеме пиени и требаше некој да оде купе. И се понеди баш тоа дете. Може би универзумот ми помогна ето. И јас бе као, ај ки дам друштво да ти правам, хахихи, не знам. Да ти помогнум. И отиехме заедно. И по патот разговараме нешто. Значи, како шо кажах, ние сме другари и уште сме до ден денеска другари. И се разговараме нешто и јас му викам, абе, така и така. Јас, јано, сакам нешто тебе. И он беше као, значи тоа само нормално изреагира. Не имаше никаков хомофобичен испад, нели, ме осигури оти моите чувства се валидни, ама оти он не се усеќа така. Шо е сосема вред. И, окей, помина тоа. Окей, супер.
Сега да не имам в много детали, размислувах дали още дома, но мисля, че са непотребни детали. И вечерта завърши и аз когато отидах да си легнам, бех као, what the fuck, що мисля да си на мене? Као, предходно ми беше као, седа е то нормално, като и аз, знаеш, като си, предходно съм си помислявал с момички да излявам. И стои сега, ето помислих с дето, що и трябва да е така, ама не връзка. И си помислих с Машко да излезам и си беше као, окей, отек от навечер. Ама после, като стигнах дома, легнах и бех као, добро, шо би да е? Диан, дали ти знаеш, що ти на Машко проба, знаеш, да му се пуштиш? И бех, не, не знам, остварил ти, това го направих. И веке почнава сите тия мисли да идат. Сите тия мисли на леле, шо значи во сега за мене? Леле, шо ки правам? Леле, дали сега во значи от съм гей? Дали во значи от съм бай? Дали бл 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 бл. И главата ки ме експлодираше. И единствено нещо во този момент, шо сакав, е да разговарам с некои за ова. Некои шо ки ме изслуша само, да му ги кажам я сите овие мисли, сите мои грижи шо ги имам, шо по-нанаки ке навлезам повеке, кои ми бяха грижите. Да му ги кажем на некой само. Само некой да ме слуша, да ми каже, окей, Деян, бе, шо се кириш, ке биде. И единствен човек, кой шо може в този момент да се довериме, е баш то дете. И му пишах и му кажах, слушай, така и така е работата, мене ми трябва, значи буквално му потенцирах, мене ми трябва некой да дойде да разговаряме. Значи, знам от ти нищо не саки с мене и то е окей, нормално е. Не съм аз залюбен в тебе, ама ми трябва некой, ми трябва другар от, значи ми трябваш ти како другар, от едни предходно, как ще кажах, беме другари и той си все още сме. И он на това ми кажа, не можем да дойдам, сета та, цяла тази ситуация ми ствара анксиозност. И аз бех као, окей, го прифатих това, значи пак отлучих да не го пратискам. И аз усеках анксиозност, да би ме реално. И аз усеках, не знам що усеках, усеках се. И мислям ти баш в този момент би било добро да ме изслуша он и аз да го изслушам него, да защо да има анксиозност, защо, знаеш, защо би имал тия чувства на анксиозност. Ама ето, не са као он и бех, окей, нема връзка. И после некой ден конечно му се изнакажах. Значи, вие чувства не ги кажах на никой. После няколко дена ги кажах на един другар. И он беше као, баш тоа, окей да е, шо? Окей, ки би да се окей, шо сега? И да си имал чувства, ако не си стрейт си, бай. Ако не си бай, ки си удучи тоа шо си. И мене баш тоа ми трябваше. И така един голем камен от душта ми падна. Много по-бол се усеках, много по-лесно. Поздрав, Панче, ако слушаш, значи много ми помогнал в тия моменти. Само що ме изслуша, значи само това ми трябваше и аз му верувам, все още сме другари. И знаех оти така ки изреагира, знаех оти ки биде тука за мене. И откъво му кажах на него, отлучих оти, седо дека аз не със средом, с моите чувства, няма да кажувам на други. Оти не ми трябва сега някой да ми стоя над глави, да ми кажу, бе, ти вака ки правиш, ти вака да правиш. И аз мислам така трябва да правиш вака. Не, първо да знам и аз шо съм, кой съм и да си ги разрешил моите чувства, па после да можем да отговарям на всекакви прашания от други, шо знам какви би биле от и, нали, шо кажах, съм бил експознат предходно на LGBT ствари, знаех какви се прашания хомофобични или не хомофобични може да добия. И знаех в този момент, че не съм спремен да ги отговарям тия и се случих да си дам време да със средом аз сам себе първо. Е, сега тук идме до втори дел. Той е в този дел на Confusion. Е, сега. Ово, мислено ти беше период на един и пол месец. И аз шо се затворих во себе, буквално. Не се дружах с луѓе, баш в този момент. Како се вика, го преметия и моите приятели, от после ми кажаа. Оти съм бил усекали отдалеченост от мене.
кој ти да не можеле да ме пристапат. И а јас сакам само да бидам сам и јутуб видеа да гледам. Се одека не се средом чувствата. Е сега кои беа чувствата? Како што кажах, јас бех хетеро 21 година од мојот живот. Значи јас бех во врска 2 години со девојче што стварно бех залюбан, значи може да кажам и сега и после во време оти стварно бех залюбан и немахме никакви проблеми за секс, говорам. И се си беше окей, okay, јас мислам оти тоа беше врвот на што може да се постигне на сега разговарам за секс и за љубов и за конекција со certain someone. Ама и сега испаѓа оти не е тоа баш така. И се викам окей, okay, whatever. Сега си бај, супер. Проблем друг сега, слушајте. Баш во тој момент, во тој период, тоест, кој што јас сакам да излезам со машкото, со првото машко, јас се гледах со девојче. Значи, ништо озбилно не беше, значи јас не сакам да изневерам, да не се тука, да се разберме. Значи, едноставно се гледахме кежуали. И имахме секс и се беше окей. Значи буквално 2 дена пред да се деси ова, ние имаме секс и се беше супер. It's always smoothly, се беше окей. И сега си го, добро да ако си бай, ки можеш сега пак да имиш секс, of course, теле, така, так, that's how bi works. Ама не можех. Со сега, ако ти судзит да се бакнувам, значи со девојчето што бех предходно во тој момент, тоест ко ти ништо да не се дешава во мене, значи нели да obvious one е, немаше не течеше крв кај што требаше да тече, ама мислам како flowing се извинувам за мојот македонски. Немаше флоу на крв таму кај што требаше да има. Нели тоа е the obvious one, ама и друго, значи самото бакнување, значи не осеќах ништо. Значи немаше таа возбуда што имаше претходно. Не знам, како ништо да не се дешаваше. И тоа уште повеќе ме збуни. Оти сега си викам, добро, сега не сум бај. Шо сум сега? И сега си викам, добро, ајде се одмена next step. И сега викам, добро, може би сум гей. И сега си викам, леле, ама сега викам, дали се што предходно имам доживено е било лага? Викам, дали јас цел живот живеам во лага? Сега веќе тука, уште повеќе ме збуни. Значи, уште повеќе ме натера да чувствувам лошо. И не знаеш што да правам. Значи, си викам, не можех едноставно лейбл да си дам, не можех да си дам ознака шо сум, не можех да си дам негде дек шо припагам. Не можех да си кажам некада дек шо јас таму припагам. Ето. Таму се луѓето кои чувствуваат како мене. Ставно не можех да нам такво место. И то секако не ми беше убаво. И сега друг, сега ретроспективно гледано, изговор што си го давах, беше, ама добро, може би, шо е може би точно, не знам, ако некој психолог слуша, нека каже, или доктор, не знам. Некој што се разбира. Може би ти многу мислях на тоа. Може би стресот на сето тоа не ми дозволяваше да уживам во моментот. И се викам, добро, може би е тоа. И откако сватих тоа секако на девојчето и кажах, знаеш, така е работата. Не е до тебе, до мене. И прекинаме се како не навлечавах. И ништо не заклучих до тој момент, уствари. Не сум ни гей, не сум ни бай, не сум ни стрейт. А пошироките лейблс, како пен, не знам. Не знаех, немах доволно информации што значи тоа, кој ти прво, па да земам, да кажем оти јас сум пен. И си кажах, окей,
ki gledaš YouTube video, dodeka ne shvatiš. A mislim, YouTube video bilo što ne imamo da istražavam se, a ja stoga, toga je jednostavno distraction, samo vapat bez vino. distraction od 1,5 mesec. Se dodeka ne se pomirih. Znači, ja celo vreme v pozadina ga imam vije misli. Znači, celo vreme ga imam v pozadina. I jedan den se kaže, kao, fuck it. To je šo je. Ne mora da imaš label. Ti znaješ koja ti znaješ. Enostavno, ti sarja se, ti maži. Da, ok, je to, you know. Veke gledah i gay porno. I it was all good. I se odkažah od straight porno to. Ама немах лейбъл. И бех као, немам лейбъл, постоят такви люди. It's okay. Queer. Така, queer съм. Окей, нема връзка. И конечно найдех нещо, що... Некако ми даваше sense of belonging. Нещо, що ми даваше мир в душата. Ама не цялостно. Не цялостно ти пак... Пак е то много обширно за мене, барем. Queer, обширно ми е. Не, го немах тоя мир, що го имам сега. И бех као, окей, айде, идемо напред. Ама не можеш баш да продължиме напред. Оти Пеца, как шо ми кажува, тук сме седели и сме лафиле... Един сат, един и пол сат. И все още не имам кажа, не все ще сакам да кажем. Така да, ако продължахме, мисляме, таки надминахме 2 сата. А веке то е много. И кога го сватиме, вова беме в момент, т.е. на точка, къде шо не мисляме, ти е добро место за да застанме. И накрай се отлучих на целият той момент на coming out, на моментът на ретроспектива и живот от после това. Како шо наговестих предходно, да остане за следната епизода. Оти реално, кой сакът да слуша подкаст от 2 сата? Знам, оти аз не сакам да слушам подкаст от 2 сата, така да идемо за следната епизода. И така да, дечки, make sure to follow на Instagram, пак кажем, save our children. Имам некои интересни работи планирано за профилот, за да имаме интеракция. И мислам, че ќе биде фан и ќе вреда да го следите. И... Bear with me, please. Значи, как шо кажах, јас сум нов во ова. И... Учувам како шо одме напред. Ке учувам, ке се подобравам. Сега знам оти воа не испана, оваа епизода не испана баш како шо ја планирав. Ама ето лекција за следен пат. И се надавам да ќе бидам по-добро. Се надавам и вие ќе ми опростите, ако нещо не е во ред, не ви се допага с оваа епизода. А и доколко има некои, имате вие некои такви чувства, свободно може да ми ги пишете на Instagram, за да се по-добро. И тоа е, дечки. Се слушаме во следната епизода, која што треба да биде за еден месец од сега. Значи, така сме договорени со Радио МОВ. И за тоа време имам планирано, како што реков, интересни работи за профилот. И please follow за to stay up to date. И ќе се дружиме таму до наредната епизода. Чао!